Историјата на Македонија никако не смее да стане историја на Северна Македонија. Државата со новото име нема никаква историја, таа постои само 5 години, вели за Алфа историчарот Тодор Чепреганов. Евентуална ваква промена би значела ограничување само на територијата на сегашна Македонија, откажувајќи се од националната македонска историја и се што било пред потписите на Никола Димитров и Никос Кодзијас. Историската наука за државата со името промената во Преспа можеме да ја сметаме од 2018 кога беше потпишан преспанскиот договор, се пред тоа би било избришано со евентуално прифаќање на ваков предлог. Во основа Северна Македонија нема историја. Та Северна Македонија го добива името во 2017 година со потпишувањето на преспанскиот договор. Значи, со тој договор таа го променува името во Северна Македонија. Од тогаш може условно да се каже дека почнува историјата на таа држава. Се поставува прашањето зошто никој од Комисијата за класификација на научните дисциплини не излегува пред јавноста да каже за што било разговарано. Чепреганов вели дека извештајот мора да биде објавен со цел да се види дали се разговарало или не за ваков предлог. За да нема никакви спекулации, тоа тело кое што работи на фраскелевата класификација на научните области, треба записникот да го достави до јавноста за да нема никаква забуда и да не се шпекулира. Затоа што најлошото е ако не е така, а се крие записникот, зошто не се обелоденува, зошто не се обнароди. Вели дека ниту еден историчар кога историската наука му е главна во фокусот не би прифатил или предложил да постои историја на Северна Македонија. Тоа евентуално би можеле да го направат историчари кои се поврзани со политиката, кои според Чепреганов за жал ги има последниот период. Никогаш не би прифатиле историја на Северна Македонија, затоа што тоа самите се затвораме во еден мал географски регион со што, кој што, као што реков, нема историја. Инаку, според информациите на Алфа, телото со компликувано име има предлог историјата на Македонија да стане историја на Северна Македонија. Според нашите информации во предлог верзијата која е пред комисијата, воопшто нема област историја на македонскиот народ, а ако биде прифатена, тогаш македонската историја од средниот, новиот век и така натаму би станала историја на Северна Македонија во сите историски периоди. Се уште никој од комисијата официјално не излегува со коментар за информациите објавени во медиумите, никој не демантира, ниту потврдува, ниту пак кажува што било разговарано на состанокот за затворена врата во предавалната 61 на Земјоделскиот факултет. Се поставува прашањето дали се ова представува пробен балон за пулсот на граѓаните на оваа тема, пошто евентуално овој предлог би бил јавно објавен.